Љубовта кон анимацијата, сигурно како и сите што се занимаваат со анимиран филм, ја уште од дете. Предпоставувам дека поголемиот дел од нас се пораснати со анимирани филмови. Сум пораснат со анимирани серии од типот на Меша Кличко. Почнуваш млад да, со анимација или со музика, и у тоа е шармот. Да не зависиш од никој, да се изразиш. Знаеш, баш, да се изразиш како што сакаш, без никакви влијанија. Само треба љубов и како се вика, дисциплина, за да почнеш. Учно средна школа, онака, Ане си ни бил као врвот за анимација. Одлично е да се учествува, да, знаеш, да, си, да го видиш својот труд покрај такви врвни ствари. Можам само да ви кажам дека е тешко. Тешко е затоа што државата не покажува никаков интерес. Значи, оваа институција постои 15-ти на години. Работи со дефицитарни кадри, кои што се од областта на културата, кои што придонесуваат за градење на културата на оваа земја, а сепак не добиваат никаква помош. Јас како еден од основачите на Flipbook Film Festival, сакавме да заокружиме таа целина, значи да конечно да создадеме една институција каде што која што ќе им понуди на македонските гледачи ќе им ја понуди разноврсноста на европскиот анимиран филм.